Добро утро за гледачите на канал 5 телевизија и Здрава Македонија. Честопати во фокусот на нашата емисија го поставуваме здравјето, така и денес и одбележувањето на денот. Денеска честопати зборуваме за диабетот, но како истиот настанува, колку младите или повозрастните имаат последица и како можеме нутритивно да ги ублажиме сите последици, секогаш сакаме да се советуваме со стручни и соодветни лица. Така и денеска сме на гости кај нутриционистот госпоѓа Татјана. Добро утро. Добро утро. Денес ни е 14. Го одбележуваме светскиот ден на диабетичарите. Па ви запрашала дали диабетот представува наследна болест или болест со која што некако попетно ја стекнуваме во текот на животот и живењето и сите оние навики кои ги имаме. Диабетот денеска е едно од најглавните ендокринолошки заболувања која што има растечки потенцијал. Според некои податоци на Светската здравствена организација, околу 7% од светското население е заболено од диабет или се соочува со некој симптом. Би кажала дека диабетот не бира ниту возраст денеска, не бира ниту општество, значи буквално сите сме под ризик за појава на диабет. Првенствено би кажала дека има неколку типови на диабет. Најпознати се диабетот тип 1, диабетот тип 2 и би го издвоила, бидејќи во подеме гестацијскиот диабет, кој што се јавува кај жените кои што се во бременост. Постојат и други типови, наследни видови на диабет, меѓутоа тие се на вистина поредки. Акцент би дала на диабетот тип 1 и на диабетот тип 2. Што всушност значи? Еве, сите се соочуваме со кои проблеми денеска, особено во нашата држава, диабетичарите се соочуваат. Накратко би објаснила што значи тип 1 и што значи тип 2, за да ја сватиме сериозноста и колку нив сме им потребни како целокупно општество, не само како одредени медицински лица или како нутриционисти. Диабетис мелитус или општо шеќерна болест настанува кога нашиот организам, односно панкреасот, жлезда одговорна за лачење на инсулин, или престанува да го лачи инсулинот, или делумно го лачи. Кога веќе престанува да го лачи инсулинот, тогаш се соочуваме со појава на диабет тип 1, кој што се јавува кај помладата популација, најчесто во адолесцентниот период, или уште го викаме ювенилен диабет. И тој диабет е инсулински завис. Значи, единствената терапија е инсулин и секако диетотерапија. Меѓутоа, доколку инсулинот се лачи делумно, најчесто тоа се може да се диагностицира преку одредени крвни параметри, и нашето тело тој инсулин не може да го претвори во енергија, тогаш се соочуваме со диабет тип 2. Тој диабет вообичаено се јавува над 35-та година, меѓутоа денеска веќе навистина нема граници кога би се јавил. Не само што се јавува покачено ниво на шекер во крвта, автоматски метаболизмот на шекери во телото е нарушен, но се нарушува и метаболизмот на масти и метаболизмот на протеини. И многу често страдаат и други органи, како што на прво место е васкуларниот систем. Крвните садови стануваат крути, им недостасува одредени микроелементи, како што е бакарот, например. Потоа страдаат бубрезите. Многу често се јавува и проблем со видот, бидејќи страда мрежницата и така натам. Многу често и популацијата, која што боледува од диабет тип 2, се соочува и со покачена телесна тежина. Но, многу често и диабетот тип 2 се јавува кај популација со нормална телесна тежина, но кој параметар нас не е битен и како нутриционисти, и како медицински лица? Зголеменото ниво на висцеларните масти. И затоа секогаш во последно време се повеќе апелирам кога одиме на преглед кај нутриционист дека задолжително треба да го побараме параметрот колкава ни е стапката на висцералните масти. Затоа што обично никогаш не обрнуваме внимание или се уште не сме се соочиле со некои симптоми, меѓутоа ние сепак го носиме тоа во нас. Одредени симптоми кои што можеме да ги приметиме се изразена жет, малаксаност, летаргичност, потоа би кажала сувост на устата, кај жените одредени вагинални инфекции, сцедоци и така натаму.
После тоа, што би кажала, дека храната е број еден. Не секогаш треба пациентот да почне со одредена медикаментна терапија. Апел би дала да пробаме со исхрана, затоа што најчесто и поради некои одредени нездрави навики се појавуваат, се појавува диабетот. Не случајно тоа е еден од четирите водечки незаразни заболувања кои што се поврзани директно со храната. Јас како нутриционист би апелирала, можат гледачите и сами, едноставно сите оние кои што се соочуваат со оваа појава, сами да си направат одредени рестрикции или редукции во исхраната, на тој начин што би обрнувале внимание првенствено на намирниците кои што имаат висок гликемиски индекс, не мора да се отстранат, односно да се ограничат или да се намалат, како што е белиот леп, како што се макароните од бело брашно, пивото би го спомнала, кој што најчесто го консумираме во вечерните часови, преголемиот енергетски внес. Зашто велиме дека треба да бидеме физички активни, бидејќи тој вишок на шекер се троши. Ако нашите клетки на другите органи не можат да го транспортираат вишокот на инсулин, преку физичката активност сето тоа би се транспортирало онаму каде што треба. Храна која што би истакнала дека треба да биде застапена се прво и основно намирниците кои што имаат зелена боја. Еве накратко, значи лиснатиот зеленчук и овошје содржат многу малку, имаат многу низ гликемиски индекс, еве би спомнала дека содржат гликемиски индекс околу 15. Што е гликемиски индекс? Силата, односно јачината одредена храна да ни го подигне нивото на шекер во крвта. И се мери на скала од 1 до 100. До 50, ако има гликемиски индекс до 50, ги велиме намирници со низок гликемиски индекс. Се што е над 50 се намирници со висок гликемиски индекс. Кога станува збор за картолестите зеленчуци, како што се морков, цвекло, компир и така натаму, кои што најчесто кај популација со диабет ги одстрануваат, јас не велам дека треба да се одстранат, ја велам дека треба да бидат умерени во исхраната и најдобро е да се консумираат во свежа состојба, бидејќи тоа се намирници кои што при термичка обработка го зголемуваат нивото на гликемиски индекс. После тоа, покрај зелениот лист на зеленчук, тука би кажала целозрнестите житарки дека треба да бидат застапени. Најчесто лебот е оној кој што велиме кај диабетичарите, треба да се замени формулацијата. Зошто? Бидејќи целозрнестите житарки се богати со диетални влакна. Диеталните влакна не држат подолго време сити. Тие се едноставно би ги кажала чистачи на нашите крвни садови. И од таа гледна точка нема да ни се качи брзо нивото на шекер во крвта, ќе бидеме подолго време сити и ќе бидат оние лоши шекери транспортирани, односно отстранети од нашиот организм. Ви благодарам многу за сите совети и за тоа што не подсетивте дека може би не само 14-те, туку секој ден треба да внимаваме и балансирано да се храниме оно што го конзумираме. Ви благодарам. Ви благодарам и вас на посетата. Се надевам дека не само овој 14 ноември ќе се сетиме на она што постојано е наше обгрижување. Диабетот е дефинитивно болест или состојба која што не е наследна, туку се јавува со сите оние секојдневни навики. Внимавајте што конзумирате не само несвесно, туку секогаш свесно да го започнуваме денот.